Почитувани граѓани, почитувани медиуми, енергетската транзиција е реалност. Владините политики креирани и предводени од СДСМ даваат резултати. Елдорадото на инвестиции во енергетските проекти од обновливи извори нотира нова инвестиција од 55 мегавати фотоволтаична централа близу Новаци. Ова не е најава. Овој проект е реалност и е реализиран. Ова е клучната разлика што СДСМ во пракса знае и ги спроведува енергетските политики за пониски сметки на граѓаните, додека ДПМНЕ само теоретизира. Фотоволтаиците се низ цела земја, секој може да ги види. За 20 месеци инсталирани се 450 мегавати од обновливи извори на енергија. Капацитет доволен да ги обезбеди потребите на над 135.000 домаќинства. Ова е резултат на енергетските политики што ги креира и реализира владата предводена од СДСМ. До крајот на годината ќе бидат инсталирани и ставени во мрежа околу 600 мегавати од обновливи извори на енергија, што е повеќе од капацитетот на цел РЕК Битола. Создаваме чиста енергија од нашето македонско сонце, а со тоа ја заштитуваме и животната средина. За нештата да станат појасни, ДПМНЕ до 2016 година инсталираше само 18 мегавати. Неспоредливо. Со инвестиции во енергетиката, новите проекти го зголемуваат домашното производство на енергија, се намалува увозот и ја зголемуваме енергетската независност на земјата. Имаме сериозен план за премин кон чисти технологии за производство на енергија, а многу проекти се во тек на реализација. Следува изградба на најголемиот агроволтаичен парк Стипион од француска компанија со капацитет од 400 мегавати, најголемиот ветерен парк Вирови, исто така 400 мегавати од германската компанија, како и нова когенеративна електрана на природен гас. Овие проекти, заедно со огромниот број на фотонапонски централи кои секојдневно се градат, ќе ни овозможат енергетски премин на среден и долг рок. Ова е огромен и сериозен успех на СДСМ, кој покажува дека со стратешки пристап, посветеност и работа имаме цел да станеме лидер во зелената трансформација и да го искористиме сонцето за пониски сметки на граѓаните. Ви благодарам.